стартува изградбата на водоводна линија 2, со која Штип трајно ќе го реши проблемот со водоснабдувањето во повисоките делови на градот. Средствата за нејзина изградба Штип ги доби со распределба на 35 милиони евра, откако ТАФ се откажа да гради карго аеродром. Но инфлацијата си го направи своето. 1,2 милиони евра сега не се доволни за целосна реализација на проектот. Од проценките и од пресметките кои што можеме да ги добиеме, за да се стави во функција оваа главна водоводна линија со двата главни резервуара, ќе се потребни некаде дополнителни 1,5 милиони до 2 милиони евра, кои што ги во овој момент немаме. Дополнително треба да се обезбедат со кофинансирање од страна на општината. Со кофинансирање во целиот проект ќе се вклучи и општината. Се планира средствата што им недостигаат да ги барат од Министерството за животна средина. Станува збор за фонд од Европската инвестициона банка, кој се користи исклучиво за проекти наменети за водовод и канализација. Се надевам дека дел од средствата кои што ни припаѓаат нас како општина, ќе можеме да ги обезбедиме за да ја финализираме, довршиме линија 2, за да сепак граѓаните имаат крајна корист од она која што со години наназад го заговараме, го комуницираме и го најавуваме дека конечно ќе се реши како потреба и проблем. Водоснабдувањето во Штип е сериозен проблем. Поради старата и дотраена мрежа се случуваат дефекти, а во летниот период половина град често останува без вода. За да се реши проблемот, локалната самоуправа Спас гледа во парите од самопридонесот. Ке бара од граѓаните на референдум да се изјаснат дали се согласни средствата од 1 милион евра да се пренаменат за нејзина реконструкција.